хороскопскиот негов знак или карактерот? Карактер, ама пак хороскопот игра улога. Сега Значи, мора си да има се некои провери. знаци што не ги дейтам. Така? Не На ми пример при- кој? Близнак, Девица? овен, девица може, ама егото само многу големо. Ако денес хороскопот ви каже дека не е добар ден за важна одлука, дали би ја одложиле? Може би, но сепак би ги преиспитала сите опции кои ми стојат на располагање. Веруваш во Верувам, хороскоп? да, дефинитивно. Од колку години читаш хороскопи? Колку години? Па од 12-13 години можда. Не. Веруваш во хороскоп или Па, чисто не баш. читаш само ради реда? Многу ретко мислам некој ако ми каже нешто. Што повеќе би те убедило за нешто? Советот астролог или советот психолог? На советот паталец гаталец. Советот астролог или советот психолог? Ајде од психолог, ама не се чувствам дека сум за таков случај. Што повеќе би те убедило за нешто? Советот астролог или советот психолог? Од астролог дефинитивно. И што почесто обвинувате за лош ден? Себе си, шефот или ретрограден Меркур? Себе си. Секогаш сме одговорни за постапките што ги правиме, одлуките што ги носиме. Дефинитивно. Себе си ми кажала. Да. Да. Себе си. Милиони луѓе секојдневно го проверуваат својот хороскоп за да дознаат што им кажуваат планетите. Но само неколкумина навистина знаат што точно се случува на небото над нив. Во оваа епизода на Reality Check се обидуваме да откриеме зошто човештвото со илјадници години гледа во звездите. Дали ќе ја најдат љубовта на животот? Дали ќе бидат здрави? Дали ќе станат богати и успешни? Дали ќе имаат деца? Дали ќе се преселат? Дали носат правилни одлуки? Психолозите велат дека човечкиот мозок тешко ја поднесува неизвестноста и затоа постојано бара образци, знаци и одговори. Астрологијата го нуди токму тоа. Чувство дека светот има ред и дека нашата приказна е дел од поголем план. Истражувањата покажуваат дека луѓето почесто се свртуваат кон хороскопот во периоди на стрес, големи животни промени и несигурност. Иако порано хороскоп читавме на последната страница од весникот, денес тој живее на TikTok, на Instagram и во мобилните апликации. Според истражувањата на Pew Research Centerот од 25-та година, 30% од американците користат хороскоп, тарот или други форми на предвидување, барем еднаш годишно. А 27% веруваат дека положбата на звездите и планетите може да влијае врз животот на луѓето. Особено интересен е податокот дека 43% од жените на возраст од 18 до 49 години веруваат во астрологија, што ја прави оваа тема не само популарна, туку и културен феномен на нашето време. Според истражувањата на Tinder пак, 30% од генерацијата Z глобално го проверува хороскопскиот знак на потенцијалниот партнер пред првиот состанок. Како многу луѓе од незината генерација, Јелена не се плаши да признае дека сака хороскоп, дека ја интересираат наталните карти и дека понекогаш погледот кон звездите може да биде интересен начин да се погледне и во себе си. Прашањето е, зошто толку многу луѓе денес бараат одговор во планетите, а не во прогнозата за времето или научните факти? И што тоа кажува за нас самите? Го погодивме ли денот? Енергетски. Искрено ти кажам, се вели дека нели среда е среќен ден, така да мислам дека го погодив. Види нас со енергиите, нели како беше Овен, Водолија, нас Да. ни одговараат. Ние сме добар меч уствари. Да. Овен и Водолија, ти си многу иновативна. Сакаш нови работи, ти ми кажа дека се лав во подзнак, лавот сака да биде доминантен, Овен и лав одлично се согласуваат и не се непријатели ако имаат многу сличности, туку си ги разбираат своите лудила, ете така да кажеме. Јас сум Овен со Стрелец, мене ми се допаѓа тоа што си ти многу креативна, јас ти ја дам брзината, ти ми ја даваш креативноста и мислам дека ние ќе бидеме одлични партнери. Мислам, догодишното наше пријателство го
докажало тоа до сега. Некоја риба ако се смеша меѓу нас, мислам дека никош нема да стигне до збор. Знаеш како, риба, јас секогаш имав некое како не негативно мислење, ама нели вела дека рибите се романтични, помирни, потивки, тоа се некои од стереотипите кои што ги вади хороскопот. Меѓутоа јас имам исто многу вода во мојот хороскоп и имам риба, Меркур мене ми е во риба и Венера ми е во риба, така да почнав да гледам на многу интересна, ја вадам интересната страна од рибата, што мислам дека и рибата одлично би се согласила со нас во зависност од другите планети кои се. Ама ти многу се разбираш. Не, Значи, сите куќи, колку се 12? знаеш како, јас не сум професионалец, нели, ама почнав да читам, многу ме интересира, многу астрологија и не знам, едноставно почнав да барам одговори. Не да барам предвидување, затоа што многу луѓе нели бараат во хороскопот предвидување, која ќе се омажам, за кој ќе се омажам, дали ќе да ќе направи пари, стан, тие работи. Јас почнав да барам одговори во смисла сакав да се разберам малку подобро себе си. И затоа почнав малку подлабоко да одам и всушност сватив дека астрологијата е вака пластично, инстаграмабл, што би кажале, или нешто кој што сите би го разбрале. Нели имаме знаци, 12 знаци, кои што ти кажуваат кој си, што си, како си, значи ти даваат некое објаснување на карактерот. Куќата, значи, хороскопските знаци кажуваат што ќе се случи, куќите кажуваат каде ќе се случи, а аспектите или степените кажуваат како ќе се случи сето тоа. Нели е тоа многу комплицирано? Не, многу е интересно. Многу е интересно. Затоа што знаеш, некој ќе каже, па ќе се вратам на стереотипите, некој ќе каже, ти си овен, ти си, например, брза, нетрпелива. Да, јас сум овен, ама јас не сум само овен. Мораш да ги видиш другите планети, кои каде ти се, како ти се, што ти се, и тогаш ти можеш да донесеш заклучок на некој човек каков е. Каков му бил скриншотот на звездите кога се роди? Па искрено ти кажам, Ели, јас верувам дека ти во моментот кога си родена на тој свет, значи кога си излегла од утробата на мајката, имало некоја енергија, имало некој распоред во универзумот, во звездите, некако тие биле поставени и таму нешто се крие. Не би рекла дека нели сега тебе астрологијата може да ти го предвиди животот, судбината, мислам сепак игра и човечкиот фактор. Ти ги најде ли твоите одговори? Уствари не, можеби не одговори, еве некој тип на појаснување за тоа што ти се случува во одредени етапи во животот. Многу, јас некакво разбирање, да речеме, зошто многу, затоа и сакам да зборувам јас на луѓето, на пример, јас многу привлекувам странци, многу сакам странци. Зошто? Затоа што сум стрелец во подзнак. Подзнакот, нели викаат знакот е исто важен, што е подзнакот? Подзнакот се, како да објаснам, леките кои што ги имаш преку кои ти го гледаш светот, го гледаш животот, животот те гледа тебе. Значи, ако сонцето, тоа знакот, јас се сум овен, или ке зборам за себе, сум кој си ти, подзнакот е всушност како ти одиш кроз животот и како животот гледа на тебе. Например, стрелецот сака се што е надвор од неговата земја. Значи, да патува, да шета, он сака слобода. Јас, например, цело време сум привлекувала странци. И сакам странци, сакам да шетам. Јас од дете сум викала, ја нема да живеам во Македонија. Мене животот постојано ме носи натаму, наваму. Јас цело време сум со куферот, отвори еден, затвори еден. И знаеш, некако кога почнав да се интересирам за астрологијата, тоа е тоа што го кажувам. Почнав да имам некое поголемо разбирање за мене. Да видам, јас го правам ова, затоа што ова и ова значи ова. Сега вака објаснам. Колку време е тоа? Колку време си навлезена, да кажам, во астрологија? Некои, не знам, 3-4 години. Не е нешто многу, ама навистина многу ме интересира, да речеме, затоа што најголемото откритие за мене во астрологијата беше, нели луѓето викаат, сега тоа што викаш дека е комплицирано, многу куќи, многу планети, многу знаци, не. Значи, на нас најважни во животот во астрологијата ни се 5 планети. Значи, тие 5 планети се, замисли го компјутерот и тастатурата, значи копчињата. Тие 5 планети се копчињата, тоа се Сонцето, Месечината, Меркур, Венера и Марс. Тие се најклучните позиции во твојот живот. Се друго се прстите, другите планети се прстите кои што треба да кликнат на тастатурата за да се деси нешто, за да се случи. Ама еден од нив секогаш е ретрограден и секогаш е некое оправдување. Добро, Меркур обично е нели кој што сите го знаеме. Ретрограден Меркур, пази на сметки. На скептиците во астрологијата, се обидам да бидам гласот на луѓето кои што
ете се сомневаа дека можеби има одговор во звездите, но не сум сретнала човек на кој што ќе му рече што си во хороскоп или ти си ваков или таков да не влезе во комуникација или да навлезе што мислиш. Ти се случува ли тебе со оглед на све ова сега што го знаеш, веќе што се информираш така натаму, кога ќе ги погледнеш нови луѓе во твојот живот кои што влегуваат, од прилика да си помислиш мора да е, не знам, Не, крива. не, секогаш прашувам за да знам како мене би ми легнало сето тоа и дали би имале клик, затоа што нормално и во животот ти не можеш да кликнеш со сите луѓе и што е сосема окей. И например некој кој ќе ми каже јас сум ова или ова, например лав, некој кој ќе каже дека е лав, стрелец, некој кој што има многу оган или е огнен знак, мене ми е да без не можам да ти објаснам колку добро функционира. Уште поинтересно е што сепак повеќето луѓе не се потпираат на астрологијата кога треба да донесат големи животни одлуки. Впрочем, само 1% од испитаниците велат дека му веруваат на хороскопот во вакви ситуации. За повеќето, астрологијата е начин подобро да се разберат себе, да најдат утеха или едноставно да се забавуваат. Глобалниот пазар на астрологија во 24-та година изнесувал околу 15 милиарди долари, а се очекува да порасне на над 20 милиарди долари до 2030 година. Експертите сметаат дека причините се неколку: несигурност по пандемијата, економските кризи, осаменоста и потребата луѓето да најдат чувство на припадност. Хороскопот нуди едноставни одговори во многу сложен свет, а социјалните мрежи му дадоа нов, модерен и забавен формат. Многу ретко, на вистина немав обрнато внимание нова, но од кога зборував подготвувајќи се за емисијата со неколку луѓе ми кажа, знаеш, нема да најдеш многу негативни аспекти. Значи, дури ни астролозите нема да ти кажат негативните аспекти. И туку ќе ти кажат само позитивните. И тоа е можеби, не знам, им дава на луѓето некаква сигурност дека ќе слушнат убави работи, а тоа потоа им делува, нели, И психолошки. Не знам, знаеш како зависи, например, јас имам направено 3 натални карти во животот, мислам јас сега се го правам ова ради хоби, или не можам сега да кажам дека јас сум експерт и сега јас се знам за тебе. Кај луѓе кои што се разбираат, значи имам 3 натални карти кои што многу се подудараат, значи не може да бидат трите различни, ме разбираш, сега 90% се исти. Кажа, оваа година, не знам се точно која планета што како сега да не навлегувам во тоа, дека има шанси, вика, или да дојде нов живот на овој свет во блиското семејство или некој да почине. Значи тоа е прв пат некој што ми кажал така. Мислам, од сите тројца јас си ги знам и негативностите кои што ќе се случат и негативните страни, можеби повеќе за мене како јас реагирам во негативни ситуации, меѓутоа жената ми кажа или има бебе некој принова или вика близок член во фамилијата ќе многу различно. Ќе од до различно е. Да, меѓутоа сепак да знаеш вика дека те чека нешто и еве сега скоро јас имав смртен случај. Делуваат ли сугестивно тие работи, можеби како некој тип, еве не знам, ако се позитивните работи кажани, па сугестивно почнува нели да ти влијае на енергијата, да те мотивира, да ти внесе позитивност. Тоа што ќе го слушнеш за да стремиш кон нешто што би требало да се случи не оваа година, следната година. Знаеш, јас како мислам дека луѓето сакаат само позитивните работи да ги слушнат од астрологијата, тоа што го зборувавме. Дека не се спремни за негативното. Да. И сега некој кој ќе ти каже пример за тоа што сите имаме и добри страни, и лоши страни. Сега некој кој ти каже лошите страни, ти си викаш, леле, од кај отидов кај ова, свашта ми знакажа. Аме ме потепа, вака, така. Да, тоа што викаш, ние не сме спремни да ги слушаме, меѓутоа секое добро нели има лошо, се две спротивности. Мислам дека астрологијата многу убава перспектива дава на работите, затоа што ти не си само убавите страни на твојот знак, ти имаш и shadow side, како викаат американците, знаеш, као она темна страна која што и таа е дел од тебе. Ама и психологијата вика, ако ти не си ги прифатиш нели несовршеностите, маните, темните страни, да поработиш на себе, ти не можеш да одиш напред во животот. Не можеш. А астрологијата ти дава каде ти се тие. Постои стереотип, нели, дека мажите не се занимаваат со астрологија, не ги интересираат хороскопи, натални карти, и ако го прашаш што си во хороскоп, дека тука автоматски како некој red flag, да, како некој алармче му се пали, нели, они како беше невицот
кога се јава дечкото на мајка му, мамо, што сум, кога сум роден? Да. Најди си некоја друга. Најден друга, да. Не знам, јас мажите вака навистина и во моето обкружување не се заинтересирани многу за хороскоп. Кога си ги прашувал колку саат си роден? Види, ќе ми кажат во колку се родени, ама тие не се замараат толку. Навистина не знам зошто, барем тоа е моето искуство. Инаку гледам дека има мажи кои што професионално прават натални карти, тоа ми е сосема супер, нели нема сега тука машко женско. Ама вака во мојот круг мажите се леле, еве ај оваа со хороскопот. Ама некако стана ли тренд последниот период, пошто не знам, можеби сега еве алгоритмите се такви на мрежите кај што сме повеќе присутни, па еднаш ако отвориш после ќе ти збомбардира, нели? Да. Меѓутоа имам чувство дека особено сега кога нели Јупитер, Венера се доближува, па сега е некој читањето на планетите, па звездите, па сега сите го прават, значи и од научна страна и од забавна страна. Станува ли некаков тренд, можеби, не знам, како некоја опција еве за заработување, да речеме, за луѓе кои што малце повеќе знаат, бидејќи школа за астролози нема. Нема кај нас, инаку има во светот. Има во Белград. Има во Белград цел универзитет за тоа, барем јас како што знам, сега некој нека ме поправи ако грешам, тоа барем сум го слушнала од луѓе кои што биле таму. Баш би сакала еве ако има некоја информација за Да, нека пријави за тоа, така сум слушнала. Формално образование во тој сегмент. Така, да. И затоа велам, нели нема кај нас, но сум слушнала во странство. Дали станува тренд? Најверојатно да, некако што кажуваш и алгоритмот си го прави своето. И нели на Инстаграм или на ТикТок ќе отвориш, три знаци кои што ќе имаат најмногу среќа оваа година. Леле, за мене забеганата работа која што сум ја слушнала, дека треба се облекуваш според твојот Венера знак. Не знам дали се го слушнала тоа. Значи да видиш Венера кај ти и да се облекуваш така. Имаш цел ден тренд на ТикТок, дали се облекуваш според твојот Венера знак. Значи, лудило. Дали е можно неколку реченици напишани од непознат човек да ве опишат подобро отколку вашите најблиски? На четворица од нашите учесници им дадовме наводно персонализирана астролошка анализа и ги замоливме да ни кажат колку се пронаоѓаат во неа. Дали навистина постои нешто во звездите што не прави единствени или сите ние на некој начин сме послични од колку што навистина мислиме. Точно. Сосема. Се наоѓаш? Да, во кој дел? Па највеќе во тој делот каде што збори дека мојата лична перцепција е многу поразлична од тоа како останатите луѓе мене ме перцепираат и ме гледаат, и таа некаква потреба да бидам како согледана од страна на останатите. А нешто имаме што не сме ти погодиле баш? Нешто што Па е некако многу различно или е поопште се информациите, ама вака конкретизирано се е некако точно за мене, можам да кажам. За тебе што значи астрологијата? Ти веруваш во звездите, Да, во системот на планетите? Па верувам дека е некако еден вид на наука е секако, бидејќи мислам дека има доста значење во тоа, не само во колку часот си роден, па ти си ова во знак, туку има многу повеќе финеси и детали според нели која планета си во знак, во подзнак, во месечина и нели како се тоа кореспондира и што значење има тоа полично и подлабоко за тебе. Многу сериозно го студираш ова. Сериозна тема. Се наоѓаш? Нешто сме на права патека? Се наоѓам колку толку во што го пишува, но сепак мислам дека пак. Деталите не ги знаем. Да. Ама негдека се препознаваш. Нешто сгрешено е? Па Противно од твојот карактер? Не е сгрешено, сепак јас со својот карактер не можам да кажам многу. Да другите треба да кажат. Ама па вака кој што го пишува, тоа е карактерот. Постои едно мислење, некаков стереотип дека момчињата, мажите не веруваат на астрологија. Немам никаков проблем ако веруваат, само јас лично не верувам. Се додека не пробуваат на мене ми го бутнат тоа верување, јас сум. Ако ти прават компарација, компатибилност на знаците. Постојано прават, сите што ги знам. И кога и да си излегува надвор од град, пак е таа компарација ја дојаш. Ти покажува нешто некојаш дека е погодено или не баш? Не сум приметил. Да. Колку сме погодиле од 1 до 10? Па добро, некаде
8-9 би рекла. 8-9 сме погодиле. Нешто што сме промашиле најмалку што одговара на твојот карактер? Сум читала за Вагата дека кажува дека е многу љубезна, но исто така и е многу строга наспрема себе си, тоа вие го погодивте. Си поставуваат многу високи очекувања за сами себе си и многу често се осеќам разочарана ако не ги постигнам. Никогаш не сум пратела астрологија на вистина. Например, мајка ми стварно тоа многу го почитува, да кажам, и ностоп ми праќа некои знаци па подзнаци. Не верувам, ама до моментот како например од љубопитност ќе отворам некоја страна да се прочитам нешто и ќе видам дека скроз ме има погодено или некоја моја ситуација моментално што ми се случува, мато се замислувам, мора да признам. Се замислуваш. Да. А ако прочиташ нешто убаво, веројатно ќе го очекуваш тоа убавото да се случи. Ако е нешто не толку убаво, ќе ти исплаши? Па реално да, ама би се припремила и за тоа, пошто секогаш треба да биде спремен во животот. Би сакала да знаеш што носи иднината? Кој не би сакал? Сите би сакале, ама никогаш не може да знаеме за иднината. Па може така е подобро. Да. Секогаш свикам да оставам на време и ќе видиме што ќе се случи. Дали си од тие типови кои што кога ќе запознаат некој нов кој што им се чини интересен и значаен човек во својот живот, сака да видат како се погодени планетите? Дали си одговарате хороскопски, астролошки? Во чиста забава искрено сум го правела тоа. Повеќе го анализирам човекот каков е и неговите карактеристики, неговото однесување, ама си има случаи кај што сум проверила и навистина било така. Реално многу точно. Да? Да. Мислиш ме бива да видам некој професионален астролог? Сакате да ми ги прочитате? Може ми, да, линиите на дланките? Па да. Реално, мислам дека... Од 1 до 10 колку да речеме имаме? Ја би кажал 9. 9, а? И можно и 10, реално не гледам ни една грешка тука. Се е така. Да, па се е точно. Веруваш во хороскоп? Во астрологија? Не следам, ама овака кога ќе се појават овакви работи, реално е тешко да се каже. Сакаш да ги прочиташ? Да. Дали ти влијае сугестивно? Например, ако прочиташ нешто добро и го очекуваш сега доброто да се случи, или можеби ги препознаваш некакви сегменти на тоа што ти се случува во вистинскиот живот? Не би кажал дека ми прави ми притисок или нешто така, да. Ама ако ти кажат нешто убаво и после тоа препознаеш некои знаци, си викаш има врска? Па секако мислам дека тешко е да се каже дека не е точно тоа кога еве на пример ова се исто како што сум ја. Така и тешко е да се каже дека не е точно тоа кога се случува. И? Ова е точно те. Мислам дека ова си ти. Само да објаснам дека сите 4 се идентични. Да. Значи не беа ни посебни за никого, посебно правени, туку само еден добар промпт за вештачка интелигенција и го вади ова. Зашто мислевте дека се препознавте, дека е за вас? Па некако, иако беа општи информациите, пак можев да најдам некои делови каде што стварно се препознавав. Сепак. Значи има врска малку со сугестијата што зборевме, дека кога ќе се прочиташ, ќе се обидеш да нели се најдеш дел од себе, иако Тео не веруваше. Нели? Никад не верувам. Не, викате од... И сега, како се чувствуваш? Право. Управо. Се чувствувам топ. Да не разрушивме за секогаш надежта дека некој астролошко читање може да те погоди. Разрушена одамна ја мислам, ама пак нека ведува кој што сака. Едно прашање за сите. Колку мислите дека луѓето се наоѓаат себе си во такви општи описи? Од кога го видов ова сега, мислам дека повеќе од границите на нормалата. Другите? Па да, исто. Многу поише од што треба.
Има некој што Ептен не верува, на пример. Некој пријател тука. Остана до крај доследен на недовербата. Све очекував, ама ова не. Аз сте исто. Глупа сум се. Овој тест инаку е познат како Барнум ефект. Психолошка појава поради која луѓето лесно се препознаваат во општи и доволно јасни описи. Тоа не значи дека сме наивни. Напротив, покажува колку силно сакаме да пронајдеме лично значење, да се чувствуваме разбрани и да веруваме дека нашата приказна е единствена. Можеби токму затоа астрологијата и денес има толку голема моќ. Не затоа што ни ја кажува иднината, туку затоа што ни помага да си раскажеме приказна за самите себе. А од кого всушност ги бараме одговорите? Што е Вселена? Што е космос? Во секојдневниот говор ги користиме како синоними, но космосот повеќе се однесува на уредениот систем, на се што постои, додека Вселената е физичкиот простор во кој се наоѓаат галаксиите, звездите и планетите. Денес знаеме дека постојат стотици милиарди галаксии и дека нашата е само една од нив. Сепак, многу луѓе се уште мислат дека звездите што ги гледаме на небото се планети, дека северницата останува да биде најсветлата звезда, или дека темната страна на месечината никогаш не е осветлена. Вистината е дека универзумот е многу почуден и многу повозбудлив од нашите заблуди за него. И додека едни од звездите ја бараат судбината, Радан Митровиќ бара одговори за самиот универзум и повеќе од 2 децении активно се занимава со астрономија. Еден е од основачите и долгогодишни членови на Скопското астрономско друштво, предавач во планетариумот и човек кој со години се обидува да ја доближи Вселената до пошироката јавност. Кој беше моментот што вас лично ве натера да се влюбите во астрономијата? Дали беше некоја приказна што ја имате слушнато, книга што имате читано, филм? Јас сум роден 64-та година и тоа веќе почна вселенска ера. Моментот кога ја веќе знаев за околу мене, тогаш беше популарна мисија Аполо 11 кога се спуштивме на месечина. Така да тоа беше, да кажеме, прв иницијален момент кога Вселената влезе во мој живот, да речеме. Втор момент е тоа што често одев, особено летни распусти, одев кај баба ми, дедо ми село, во тие, ајде да кажеме, 60-тите, почеток на 70-тите години минатиот век. Можеше да се види нешто што денеска на ретки места може да видиме, тоа е чисто небо без светлинско загадување. Значи, во целото село има само куќи може да си дозволат да имаат сијалици, тоа баш во моја куќа имаше цели 3 сијалици. И може да се посматра небото без... Да, значи можете да излезете сосем во вашиот двор и да го гледате небо онако како што го гледале, да речеме, Сократ или Платон. Значи сосема незагаден. Денеска тоа е невозможно. Ги паќавте ли тие патерни, тие шеми на небото? Не, во тоа време сигурно не, во тоа време сигурно не. Само фасцинацијата. Од време на време ќе видев метеор, пошто тоа беше, да кажеме, нешто што можеше да се препозна и тоа се сеќавам. Меѓутоа интересно што не се сеќам за авионите, рецимо денеска, може би тогаш авиосаобраќајот не бил толку болен да особено во тие ноќни часови летат. А денеска, рецимо, тоа ни е баш она, не само што ги гледаме, веќе почнавме да ги слушаме над нашите глави, така да... 50 на 40-50 на година подоцна, од оваа перспектива... Исти жар, кој ќе погледам горе, буквално се чувствувам како дом. Што е тоа што би сакале луѓето да го знаат за Вселената? Пред се да им дека живееме во една огромна Вселена, дека сме ние само едно мало зрнце песок во тоа едно огромна Вселена, меѓутоа никако не смееме да заборавиме дека ние луѓе што живееме на оваа планета сме многу важни. Зошто сме важни? Затоа што сме успеале да осознаеме се оно што сме осознали, да знаеме онаква Вселена каква што е сега, до пред неколку стотици години, па може сега да кажи десетици, некој ќе каже и денеска. Општо верување било дека земјата е топка, земјата е плоча, дека живееме овака или онака. Денеска имаме сосем еден нов свет, и универзум кој е многу поголем. Допред само 100 и неколку години луѓе мислеле дека целиот универзум е наша галаксија. Од Едвин Хабл пред 100 и колку 3 години
Сега веќе тоа се изменило, човекот открива нешто епохално, дека всушност дека нашата галаксија е само една од милиарди и милиарди галаксии во нашите. Денеска знаеме дека тоа што гледаме во Вселена е само еден дел од Вселена што ние можеме да видиме. Нешто на аналогија е, рецимо, вие сте во чамец на отворено море, се околу вас е океан или море, што и да е. И вие знаете дека постои цел еден огромен свет, ама вие не можете да го видите. Значи, се од тоа што е позади хоризонтот, тоа што е земјата топка, па не можеме да видиме, нешто слично се случува и со универзумот. Значи, ние гледаме само, и затоа ние кажуваме дека имаме видлив дел од универзум. Значи, универзум што го гледаме. Оно што не го гледаме многу поголемо. Да. И вака кога го имате сето ова предвид, ве подразочарува ли малку дека голем дел од луѓето се уште се суеверни во однос на звездите, во поглед на тоа што им носат, што им кажуваат, начинот на кој што го толкуваат и универзумот и поставеноста на планетите, на звездите, на месечините, на кои сме ние во Вселената? Разочарува тоа што стрелката на времето се свртува надолу, место да идеме напред, ние одиме назад. Мојата генерација на луѓе и тоа образование што сме имале ние е каде понапредно во однос на тоа што имаме денеска. Зошто мислите дека тоа се случува? На што се должи? На помало ниво на информираност? Тоа се и социолошки и политички се може да се нагледува. Тоа мислим дека политичарите ги охрабруваат луѓето да не знаат. Да не... Зашто е полесно за манипулирање? Да. Тука мора да се спомне религија како еден од најголемите чинители, каде што луѓето се заведуваат да веруваат и од мали деца во некакви си. Да ви кажам нешто, јас се сеќавам како мал, јас сум бил на тие ритуали кај сме се излеле по Коледе, сме скокале преку огни и така натаму. Меѓутоа, образование се уште беше доволно солидно за да не држи на прав пат. Кој е според вас астрономско откритие би кажале дека е исклучително важно и е неверојатно и би требало да ја покрие секоја фасцинација од, да речеме, хороскопите? Па да почнеме историски, прво може да кажеме дека Ератостен кој пред 2200 години со чисто размислување утврдил дека земјата е топка, од проста причина што отишол да се напие вода во еден бунар во Сиена во Египет. Што видел? Видел сонцето директно над него. Значи видел буквално сонце во бунар. Тоа значи дека сонцето му било тоа што ние викаме зенит, значи точно над него. Во истиот ден Обелиск во Александрија фрлал сенка. Значи не било сонцето таму, значи овдека имаме право, овдека имаме сенка. И од тоа еден експеримент човекот направил, ајде на овие каравани ќе ви дадам пари, а вие изброите колку чекори имате од Сиена до и измерил дека земјата е топка со грешка од 1% пред 2200 години. И сега, дали планетите навистина влијаат врз нас? Одговорот е да, но не на начинот на кој многумина мислат. Месечината влијае врз плимата и осеката преку гравитацијата. Сонцето ја контролира климата, времето и практично целиот живот на Земјата. Сончевите бури може да предизвикаат прекини во комуникацијските системи, да влијаат на сателитите и дури на електричните мрежи. Вселена, да, влијае на нас. Како? Со космичко зрачење, да речеме. Тоа е едно зрачење. Сонцето што е денеска, нели овие денови го гледаме, ама тоа не е нешто што на Сонцето не се случувало пред 1000 милион години, било жештини тогаш и во минатото. Сега живееме во некаква сфера каде што имаме глобално затемнување. Имало и потемни и потопли времиња во историјата на оваа планета. Ама еве сега живееме во оваа каде што се навистина сами сме си виновни за ова што си го правиме. Затоа што сме алчни за некои си рудни богатства и онда особено нафта, нели ја гориме и така натаму. Но тоа е тоа. Еве да кажеме Едвин Хабл, што ви го спомнав мало пред 103 години, ние сме мислеле дека целата научна, да кажеме, свита било као мејнстрим мислење дека целата нашата вселена е наша галаксија Млечен пат. Сега да ви кажам чисто колку е тоа големо откритие, замислите
дека ние мислиме дека цела Вселена е наша Македонија. И дека ние знаеме, имаме светло кумало, имаме светло прилеп, и тоа го гледаме, нели, као, нели, и сега ние мериме, имаме начин да измериме 30 км ми е, да речеме, Куманово, 150 км ми е Прилеп, 170 ми е Битола, Гевгелија исто толку, и јас знам тоа. И сега Едвин Хаббл што направил, земал еден ден да гледа во една галаксија која се вика Андромеда, тогаш била само позната како спирална маџина, и наоѓа сијалица, тоа е исто паралелно како да ние сега видиме сијалица во Москва или подалеку, на Марс. Тоа во естаблишмент ќе кажете, па наука тоа би требало да се прифати одма. Цели 10-15 години требало да тоа откритие помине сите тие филтри во науката, нормално да се скршат естаблишментите, затоа што не е лесно, баш ни наука не е баш имуна на естаблишменти, на позициите, чување на професорски позиции, така натаму. Се уште тоа и денеска е така. Така да големите откритија си чекаат своето време да наоѓат како ќе пробијат таа вистина да излезе. И одеднаш нашата Вселена, која била негде само околу 100.000 светлосни години, станува речиси безкрајна. Не е безкрајна, има голема. Сега знаеме дека оној дел од Вселена што го гледаме е негде околу 23 милиарди светлоски години диаметар, да кажеме, или 46,5 милиарди во радиус. Тоа е исто едно големо откритие, а потоа да речеме таму неде 50-тите години или после Втора светска војна, кога почнува Вселенска ера, кога конечно успеавме да излеземе од нашата колевка, да отидеме малце подалеку. Тоа е само прв чекор, многу тежок чекор. Ние се уште, јас мислам дека не сме направиле првите вистински чекори во Вселена. Се уште ни ме сечи на нешто најдалеку како човек, како луѓе што сме стигнале, нели? Ни останува голема работа и тоа нема да биде, сигурен сум, нешто може дури во овој век нема да биде лесно, а кој знае уште колку векови, но сум сигурен дека ќе успееме. Да, и Нил Деграс Тајсон вели дека во овој наш век веројатно нема да доживееме ние како наша генерација да стапнеме на друга планета, но тоа не значи дека не треба да се работи во тој правец. Кои според вас се најголемите заблуди што луѓето ги имаат за Вселената? Прво, школскиот систем не им дозволува да научат каде живееме. Значи, обично луѓе завршуваат со земја, систем земја, месечина и сонце и толку луѓе рече си. И потоа интересно е да ги мешат работите како што се сончев систем и галаксија. Тоа се две огромни разлики. И затоа и ние ги држиме тие курсеви кај што им даваме на луѓе прилика да видат каква Вселена живееме. Тоа е да речеме. Онда потоа ајде да кажеме тие, нели, што ги зборевме за хороскопите, за астрологија. Астрологија е еден феномен која постоела, да речеме, во среден век, у исто време кога и во стариот век постоела. И таа не била наменета за обичен народ. Тоа била наменета за кралеви, огромно. Биле ли споени астрономијата и астрологијата? Не. Во некој сегмент? Никако. Верувате, не. Никогаш ни еден астроном кој се занимава со астрономија, дури во историја ќе речете Њутон, Кеплер и така натаму, да, тие користеле, ајде вака да ви објаснам. Ако сакате денеска да успеете, ви мора да бидете член на некоја партија. Така и таа партија, ако има некоја политика, ви мора да поддржувате таа политика. Исто било во среден век. Ако вие сакате да го напредувате живот, многу е било фино да сте до кралот или до царот и да му ги задоволувате неговите суети. Ако јас сакам да ви, ако сте вие кралица, јас сакам да ви кажам, јас ќе ви кажам дека денеска ќе видите некој пријател, па ќе ви може и деси дека видите некој, имате илјадици пријатели како кралица, ќе видите пријател. Дека ќе имате среќен живот, дека ќе бидете, вие ќе ме чувате, дека ќе бидете богати и така натаму. Ако јас ви кажам дека ќе се разболите од некоја тешка болест, дека никој не ве сака и така натаму, вие ќе ми избркате од двора одма утре дента. Така да луѓето кои се занимавале уште од давните времиња, тие биле пред се психолози, а не астролози, затоа што знаеле како да влезат во, да кажеме, во суета на другите луѓе, да задоволат таа суета и да можат да се хранат буквално со лагите кои им дават на тој човек. Сега, ама таа астрологија била современа и опасност, затоа што крал, кога ишол во војна, да речеме, он одишел кај својот астролог, ќе го прашал што ми викат планетите за војната, ќе биде, ако јас дојаѓам и ви кажам кралице, вие ќе одите во војна, ќе победите во оваа војна, и ако вие изгубите во таа војна, мене нема да ми седи глава во дворот, него ќе ми летне глава. Значи тоа што тоа било ова. А меѓутоа ќе дојде друг астролог. Не, позади него ќе имат уште 10 на линија што чекат.
Така да, од таа страна. И во исто време била и алхемија, да кажеме, како, да кажеме, некој си квази наука. Тогаш натежнеле кон камен на мудроста, каде што ќе било као да живеете довек, да бидете вечно млад, и да може да претворите камен во злато. Тоа било целта на тие тогашни алхимичари. Иако се обидувале со векови, виделе дека тоа едноставно не функционира, но алхемија денеска не постои. Зошто? Затоа што денеска и више нема крал кој ќе го или ајде да кажеме премиер нека. Затоа што и науката ја не може побива. Што и да направите, не може да направите злато од камен. Но моментот кога умирала, како се вика, алхемија, умирала и астрологија. Затоа што не било више луѓето стварно виделе дека тоа не функционира и да. Меѓутоа, тогаш се појавил Гутенберг со преса и почнала да се печатат медиуми, значи се јавиле како јавни медиуми, каде што луѓето кој не му е страв како ќе да ќе преживее денеска, да ќе му деца бидат здрави. Имаме милион проблеми, секој од нас имаме проблеми во живот. И ако се појави некој, ако ви напише некаков си знак, пример, речем што е да не е јарец, и дека вие ако сте во јарец, вашите деца ќе бидат успешни, вие ќе бидете здрави, ќе имате шанса да се збогатите, вие ќе купите таа новина. Така, последниот пак ќе ви кажам нешто пак убаво, дека ќе имате убави проспекти во љубов, дека работа вие ќе ви оди фино, вие пак ќе купите тоа списание. Ако јас напишам дека вие како јарец ќе се разболите, дека вашиот ближен ќе умре, дека работа ќе ви пропадне, вие нема да купите следниот пат тоа списание. И вие ако гледате во хороскопите, никош немате нешто трагично лошо, може да биде нешто между најбенигно може, да, нејасно, замаглено, а добрите работи ќе бидат истакнати и луѓето почнале да купуваат тие, како се викаат, списанија. Науката не пронашла докази дека положбата на Марс, Венера или Јупитер во моментот на нашето раѓање влијае врз нашата личност, карактер или судбина. Физичките влијанија постојат и можат да се измерат. Символичките толкувања остануваат во доменот на верувањето. Науката, генерално, нели астрономијата, е скептична према астрологијата. Сега, ако, например, науката ти докаже дека тоа нема врска, ако извадат научниците докази дека, не знам, планетите всушност не влијаат на нас, не влијаат на Земјата, космосот не влијае на однесувањето на луѓето, туку влијае, не знам, општеството, семејството, карактерот. Да. Ќе се смени мислењето? Знаеш како, не можам да одговорам со да или со не, затоа што науката и астрологијата поставуваат многу разни прашања. Например, науката се грижи за тоа нешто да се докаже, нешто да се измери, да биде точно прецизно, а астрологијата кажува нештото да го разбереш и од кој агол да го погледнеш. Така да тие се две сосема различни работи и не знам дали би ми сменило мене нешто, затоа што, пак кажав, јас ги дистанцирам овие работи и не ми се едно со друго воопшто поврзани. Некогаш Вселената беше тема резервирана за научници и астронаути. Денес, таа е повторно во центарот на популарната култура. Холивуд во последната деценија се почесто се враќа на приказните за далечните планети, патувања низ космосот и големите прашања за нашето место во универзумот. Фасцинацијата не е случајна. Во време на технолошки напредок, приватни вселенски мисии и нови откритија за далечните светови, Вселената повторно изгледа достижна и реална, а не само научна фантастика. Филмовите и сериите успеваат да го претворат сложениот јазик на науката во емоционална приказна за љубопитноста, осаменоста, преживувањето и човечката потреба да истражува. И во ерата на вештачката интелигенција, едно од најстарите човечки прашања останува исто: што има таму горе и што би можеле да откриеме за себе ако стигнеме до таму. Инаку Вселената станува, мислам дека некако, тоа е само моја некаква лична перцепција, дека и се враќа популарноста, особено кога Холивуд ќе се насочи кон обработка на овие теми, така што филмови од типот на Интерстелар или Don't Look Up, па и овој новиот кој што е прогласен можеби за најдобар за сега научно-фантастичен филм Project Hail Mary, нели базиран на книга и така натаму, ја враќаат популарноста и интересот за Вселената. Колку мислите дека науката во овие филмови
филмови кои што голем да се базираат и на книги претходно многу години и многу децении напишани е реална. Не, во многу од работи не е, но многу работи да. Не е задача на филмот да биде точен. Филмот ние кој ќе одиме, ние знаеме дека не е точно. Туку да ја разбуди љубопитноста. Ја го обожавам Супермен, го обожавам Спајдермен, ама јас уживам кога гледам Супермен и Спајдермен. Ама кога ќе лезем од кино, Не мислите дека знаете да летате? Не, кога ќе лезем од кино, јас знам дека сум надвор, дека да. нема да ми лета Супермен и Спајдермен околу мене. Тоа, меѓутоа, задача на филмот е да не инспирира. И мислим дека многу филмови тоа го направиле. Да ја разбудат љубопитноста. Да, најдобар пример за тоа ми е, имам слушано интервјуто со овој што бил случаен советник на Jurassic Park. Кога Спилберг прави филм, го викнал човекот кој е палеонтолог, мислим дека се Палеонтолог, да. Кој го викнал за тие, нормално он давал своите сугестии, ама тоа не е нешто што Холивуд прифаќа, да Холивуд не му е интересно да диносаури бидат досадни и да бидат фини, да бидат погледливи, да бидат атрактивни. И они ги Холивуд си направил да бидат атрактивни. Ој им кажал, ово не е точно, добро, окей, ти си ни кажал, ние ќе си го тераме по наше, нели? И што се случило? Откако што се излегол од Jurassic Park, од двајца студенти до тројца што имал во година што се пишале на палеонтологија, се појавиле 20-30 нови палеонтолози. Кои ништо ќе останат 10 или 5 дека останат се повише од двајца. Така? Да. Кои што можеле да стигнат до нула. Да, затоа што многу лесно може. Да. Вака со вакви филмови ги инспирираме млади луѓе, деца ги инспирираме. Аха, дај да навлезем во ова, можда не мора да ги послушам мама и тато да будем IT инженер или да бидем инженер архитекта. Можда би било филм да бидем астроном или да бидем палеонтолог па да направам. Можда не е најбитно на свет да се има Мерцедес, не знам каква класа. Можда е побитно да тоа што го работам ми инспирира. Да ги задоволам прашањата во мојата глава. Да, и да уживам во тоа што работам. Да вие седнете, јас сум сигурен дека на ниеден палеонтолог не му е, да ниеден човек не му е интересно да седи во некоја пустиња, да земе со некоја си чепкалка за заби и такво нешто и да отиде во коска од тираносаурус. А јас сум сигурен дека тој палеонтолог да го мери тоа зраче со среќа. И со уживање како се вика тоа што пронашал некој диносаур или такво нешто. Што ќе му даде нова информација. Што сум јас среќен кога ќе земам телескоп. И како се некој што го гледа од надвор. Што ве прави најсреќен? Знаеш дека гледаш пример некој звезда на јато кој е илјадици години далеко од тебе. Гледаш како се вика галаксии кои се стотици милиони далеко години од тебе. Или гледаш квазар кој е милиарда и кусур или 2 милиарди години далеко од тебе. Значи ти гледаш светлина, во твоето око влегува светлина пред милиони или милиарди години далеко, што тргнала таму. Доволно погледнете само, дури со голо око може да видите Андромедина галаксија, но не од Скопје нормално, треба да бидете на навистина темно место. Ви кога гледате таа со голо око, без поглед, мислим со поглед и телескоп каде подобно, нели? Вие гледате едно мала, така како мало облаче, како заматено нешто, ама вие гледате светлина во моментот кога таа тргнала од таму, Homo sapiens на оваа планета била мислена именка. Тогаш што прилike приматите почнале да се дигат на двете нозе. Значи, ето е до таму сме. Значи, Australopithecus afarensis, она чувена Лусија, ако сте слушнале за неја, било прилика тоа прилика на некој време. Знаете, само кажам ентузијазам. И додека зборувате сега, ви се познава ентузијазмот. Работите да ви бидат поубави, само затоа што ги знаете. Стално го едно пример мене, и вие ќе ви гледате виножите, јас ќе го гледам виножите. Ама јас ако знам како настанува виножите, ако ги кажам, знам како идат поредослед тие боите, ќе знам повише да уживам да го загадам, а не да го видам само како некоја слика на платно и толку. Ама ја гледам виножите, знам дека сонцето мора да ми биде од таа и таа позиција, дека капките се таму и таму, дека се прекршува така и така и да идат боите по тој и тој ред. Дали мислите дека сме сами во универзумот и што би било поголем шок за нас да дознаеме дека постои вонземски живот или да сватиме дека сме сами? Има, тоа мислим дека беше од Исак Асимов, две застрашувачки вистини. Една е дека ги има многу и дека ние сме само еден дел кој чекаме да биде откриени, што не е неточно. Јас се повеќе сум на таа теорија дека некој во Вселена мора да биде прв. Така? Пример,
имаме човек кој прв претрчал 100 метра испод 10 секунди. Некој морал да биде, тој има име и презиме, така, нели? Имаме Едмунд Хилари, прв човек што се качил на Монт Еверест. Сега се качили илјадици луѓе. Ама тој ќе го памтиме. И го имаме Нил Армстронг, тој е прв кој стапнал на месечина. Вториот Баз Олдрин и Майкл Колинс, не знам дали некој ќе ги памти или не, има да ги памти. Ја не ги знам 4, 5, 6 кои се таму, до 12 кои се. Да, но тие што го кршат. Ама еден мора да биде прв. Да. Еден мора да биде прв. Што ако сме тоа ние? Тоа тој факт ме фасцинира. Што ако ние имаме вселенско историска одговорност да населиме оваа вселена или оваа наша галаксија? Не мораме да населуваме други галаксии, затоа што ако има човек појам колку се тоа далеки простори и дека вие до најблиска звезда ви треба 4,5 години, само да стигнете и тоа ако патувате речиси со брзина на светлина. Може би има и некои други што го поставуваат исто во прашање. Не. Значи сега ја бришеме таа првата, нели, дека ги имаме, веројатно може да ги има илјадици. Денеска ние нашите сонди што сме ги пратиле да го истражуваат нашиот сончев систем ни донесоа едно многу големо знаење. И знаете што пронајдовме во астероидиве на другите, сето она што го твори животот кај нас на нашата планета го има на астероидите. Или го има сегде. На Марс го има. Сето тоа што го има на нашата планета да направи животот го има тука. Но само овдека знаеме дека има живот. Овдека сме измериле, ви кажав тоа, нели, маса. Овдека сме измериле да има живот. За другите сонуваме, за другите ги посакуваме. Јас сум прв тој што би сакал сега да излезем од оваа зграда и да ги видам. Значи, немам, мислам, човек на планета кој би се радувал повеќе од тоа него што сум јас. Дали мислите дека човештвото е спремно за тоа? Мислам, ова е темата и на Спилберговиот последен филм, нели? Дали сме спремни да ја прифатиме вистината дека тоа нема никој да не праша. Мислим дека никош нема да бидем, никош нема. Исто како она дали сум спремен да се оженам или да се мажам, никош нема да бидеш спремен. Тоа се едноставно да се направи. Дали тоа ќе ни дојде, тоа нема да зависи од нас. Ако навистина постојат и ако навистина сака да исконтактираат со нас, тие ќе најдат најприфатлив, како се вика, најбезболен начин како тоа да го направат. Тоа сум сигурен дека не би дошле како што дошол Колумбо и конквистадори во Америка да не побијат сите тука и за да, нели? Тоа сум сигурен дека нема да бидат. Апсолутно сум сигурен во тоа. Психолозите велат дека луѓето имаат така наречена илузија на контрола. Потреба да веруваат дека можат барем малку да го предвидат или контролираат она што ги чека. Истражувањата покажуваат дека дури и кога знаеме дека нешто е неизвестно, нашиот мозок повеќе сака некаков одговор отколку целосна неизвестност. Затоа, од нашите гости побаравме да ги рангираат најважните животни настани, љубовта, успехот, здравјето, пријателствата и да одлучат што зависи од нив самите, а што од судбината. Единствено нешто кое што сите сте согласни е дека добивката на лотарија зависи од звездите и од судбината. А не од вас. Па тоа е целосна среќа. Не е. Ама ако не купиш тикет или ако не уплатиш или ако не влезеш некаде каде што може да те погоди добивката, што зависи од вас највише? Се поврзано со нас. Да, избор на партнер, разделување од партнер, финансиски успех, преселба во друга држава, промена на работата, голема љубов. А ако не ви се компатибилни наталните карти, хороскопите, карактерите? Не е до знаците, треба да се потрудиш за љубов. Да. Ако не се потрудиш, нема да успе. Каде се повлекува границата во која се потпирате на судбината, односно на тоа што зависи од универзумот, од некој друг, од среќа, од нешто што е неконкретно и тоа што зависи само од вас? Најтешко кога ќе се случи нешто неочекувано или нешто негативно и се тешиме за тоа, така требало да биде, така било пишано. Надвор плановите. Да, надвор плановите, не сме имали ништо да направиме, но сметам сепак ако нешто негативно се има случено, најдобро е да даде се од себе си,
И многу ќе биле полесно на душа да си легнеш со чист образ, дека си пробал се да направиш да го поправиш тоа. И тука мислам дека повлекам границата, дека сепак треба да пробаме, ама и се тешиме со тоа дека така требало да биде пишано тоа. Конечно, на крајот од ова наше патување доаѓа последното, едноставно, но незгодно прашање. Ако навистина постоеше апликација, што со сигурност ќе ви ја покаже иднината, дали би ја симнале? И уште поважно, дали би сакале да знаете дека големата љубов, например, ви доаѓа за 3 години, или дека понеделник во 8:15 наутро ќе ви биде последниот ден без проблеми. Понекогаш не е прашањето дали иднината може да се предвиди, туку дали воопшто би можеле да живееме со тој одговор. Не се губи во астрологија, да, тоа е супер да се разбереш, да видиш некои работи ти кликне, ама сега мојот живот да ми падне на звездите и на планетите, јас да се потпрам. Па не знам, јас мислам дека ако прочиташ, не знам кои ќе бидат најсреќни 3 знаци и си го најдеш твојот, си викаш добро, окей, веднаш ти влијае психолошки, ама ако не си таму, викаш ајбе везе нема. Заборав. Да, ова е моја година, крај. Да, и го зборуваш дека си го прочитал. Она што сакав да биде некаков рекап на разговорот е дека кога би можела во звездите да ја видиш твојата иднина, што би сакала да знаеш? Еве не можеш се, но што би сакала професионално, финансиски, твојот партнер животен, твојата судбина како родител, твојот не знам, улога на земјата. Не знам, можеби имам. Јас имам веќе одговори за овие работи, кои што не сакам да ги кажам и кои што например, еве сега тоа ми текна, но меѓутоа си го имам одговорот, затоа што јас од секој сум сакала да знам дали ќе имам куќе на море. Јас ќе имам куќе на море. Мислам тоа ми го кажа астрологијата, што мене пишува ќе одиш кај другарка што има куќа на море. Ако не е ова знак, што е? Не, сега не спијам на тоа уво во астрологијата ми вика. Ама супер ми одговара. Ај, супер, ќе се дружиме. Не, навистина тоа, например, и во сите 3 натални карти, знаеш, ти кажувам работи кои што ќе имаш куќе на море. Ама, таа куќа нема да дојде од мене, туку од мојот партнер. Па значи тоа е, значи јас се не прашуваш што си во хороскоп, туку почнуваш што да не имаш нека викендица. Значи мојот партнер ќе има имот покрај вода, кој што ќе биде езеро или море, може и на езеро ќе биде, да се разбереме, значи ние таму ќе живееме и тоа ќе му биде негово наследство. Значи да видиме дали тоа да видиме, од тоа само откриваме. И ова е малце крипи е сега, ама што сакала да знаеш на пример колку долго ќе живееш? Не. Искрено не. Знаеш, порано јас мислев, леле, јас да стигнам до 70 години. Што велат звездите, дали ми следи долг живот или имам несреќа на патот, не да боже не. Па види, имаш ти куќа и за health issues, значи за здравје и за сите тие работи. Некој професионалец сега, нели, кој ќе ти го погледне тоа, ќе ти каже каде ќе имаш, например, јас знам дека проблеми мене во астрологијата, јас имам проблеми со вратот и со грбот и тоа сите ми го имаат кажано и тоа е така, навистина. Мислам, има куќа каде што ако имаш некоја планета, ако имаш некој аспект, ќе ти каже од прилика на што да внимаваш и да се пазиш. Инаку да сакам да знам колку живеам, не, порано тоа сакам да ти кажам, кога бев помлада, леле, јас да живеам до 70 години, доволно ми е, доста ми е. Сега гледам, баба ми има 70 години, јас си посакувам вечен живот на оваа жена и викам, леле, како сум смела, така да кажам, значи, нели сите ние сакаме да живееме на крајот од денот и да живееме колку што е можно подолго, така да не сакам да имам одговор на тоа прашање, само да сум среќна, па доколку било пишано, нека е.